Добре вечер, почитувани, добродојавте во петочното издание на магазинот Вечерна со Слободан Томич. Чест и задоволство ми е да го представам мојот драг пријател Ѓорѓија Ѓорѓа Атанасовски, претседател на партијата Македонска алијанса, со за медијен збор Голем Македонец. Добро вечер и добро дојде. Добро вечер и ги поздравам сите гледачи на телевизијата, кај и да се, и да имам добро време. Да. Нема секаде на светот. Ја милувам секој да кажам, нема на сите пет континенти, па не тоа, слободно не кажеш претеруваш. Зашто да претерувам, кој е фактот, го зборам, ја го потврдам, кажам што е вистина. И се наоѓаме во вистинска телевизија, телевизија вистина. Имајќи информации дека, и кога бев на вашата телевизија Сонце, имавме јавување од секаде во светот и се надам и тука тоа ќе се стои, со оглед дека македонците ги има насекаде, од основна причина бидејќи македонците се докажува како најстари не горбеджи, како луѓе кои љубат да запознаат нови светови, а секогаш не си го заборават оно своето, а тоа е Македонија. Така е. Ја мислам, македонците се пространти на секаде на светот и сме веќе докажани во другите земји дека сме добри работници и посакаде, мислам, на секаде. Господин Атанасовски, со оглед дека претседател сте на политичка партија Македонска алијанса, оставивте печат и се уште таа партија екзистира. Почна, основавте 1996 година, партија која има дисперзија во просторот и во светот, која се грижи за сите македонци каде и да се. Од друга страна имам политички партии кои се откажуваат од своите македонци. Тоа беше Социјалдемократскиот сојуз, да бидам искрен. Мора да го пренесам ставот на народот. Уште со привремената спогодба од Нью Йорк 1995 година, тогашниот министер за надворешни работи и тогашниот председател на таа политичка партија јасно и гласно рекоа дека нема да се мешаме во внатрешната политика на вашата земја, се мисли на нашиот јужен сосед. Истото сега, човекот кој бил аболициран од прошлиот премиер и председател, Зоран Заев, исто така се откажа. Заедно со својата тајфа од македонците во Источна Македонија. Да. Кој е вашиот коментар? Ја мислам, нашите сите лидери од кој станаме самостална Република Македонија како држава, повеќето лидери што дојдоа и предходно да дојдоа се декларира дека се сам Македонија се би направиле, то не го докажа во историјата нивна или дури беа на место каде што може да направат некои позитивни програми, мислам наместо позитивно, ни една политичка партија, да била ВМРО или СДС и други, нема позитивно направено за македонската држава и македонската нација. Тие во сето ова време се договара, се преговара како другите земји што сака од нас и полека-полека се што е наше да го презема соседните земји, кај што можам да кажам за Бугарија и за Грција и други, ние му даваме веќе скоро се тие што побара. Ја мислам да тоа е најголемата слабост, а вистината е кај нас. Ние сме македонци, сте биле и ќе видиме и понатаки. Ја мислам се тоа што се работи и што е ивен дадено од лидерите, поединено треба поново да се го вратиме, затоа што вистината е на наша страна. Така. Имам таа редка можност и од моите колеги, без некоја нарцисоидност, а врз основа на факти проверени од професори, доктори по науки, Ѓорѓија Атанасовски, во времето на бивша Југославија, беше спонзор на една тркалезна маса за македонски јазик, почитувани, замислите тоа во Вашингтон, каде во времето на бившата Југославија, каде што сојузниот секретарат за образование организираше тркалезни маси за јазикот,
Меѓутоа, македонскиот јазик не беше инкорпориран на тие дебати. Се појави човек, како што представува изворот мој професор доктор, господја Антич, ќе поздравим, секој случај, Вера Антич, која, вели, Слободене, ми приде наш македонец и вели, дали можам јас со нешто да помогнам? Вика, не знам како би можел да помогне. Ме дојдовме на една тркалезна маса што организира Министерството за образование на Сафарија. Ај, може ли за Македонија? И да, беше организирано, меѓутоа вие бевте спонзор, фондатор на таа тркалезна маса. Што е тоа да си има храброст во тоа време кога навистина не смееше да се замисли за една сегрегација или сепарација, како да речам, веднаш ќе те наречат сепаратист и редентист, да се бори за својот собствен македонски јазик, идентитет и оно што значи бечат. Ја мислам, таа средба се одржа и во Мијами, таму прв пат се сретнав со господичата Антич. Таа средба беше многу добра за нас, за македонците, да се кажеме кои сме, шо сме и да кажеме нашата страна. Така да сите такви предизвици, јас ги поддржувам не само во Америка и на други држави, и во Австралија, Канада, па и Македонија тука, и Германија. Ние мора оно што е наше да се го обраниме. Што станува тука со овие што дојдоа и претходно, и сега на власт, никогаш не ја одбранија вистината на македонската нација, македонската држава. Ние не треба да се страмиме, напротив, треба да кажеме дека ние на овој новија територија не постоело никоја друга од овие што се измислени држави, денеска, постоела само Македонија. Тие се факти. Ако мене не ме верувате, поите во Хувер, во Париз, таму што е за разни изложби, ќе видите на карти дека Македонија била, постоела и пишува таму само во Македонија. Ја не измислувам ништо, ја само го бранам она што е вистинско. Да. Господин Танасовски, со оглед дека како политичка партија Македонска алијанса е, да речам, голема подршка давате на Македонска алијанса за европска интеграција, тоа е партија на нашите македонци во Албанија, кој неодамна на 15-ти заврши пописот, каде наидуваат на голем притисок од страна на нашиот источен сосед, Бугарија, кој врши целосна асимилација, притисок. И господин Ташковиќ ми беше соговорник, кој категорично, нервозно ја осуди политичката артикулација на нашиот источен сосед по чинот на продавање на бугарски пасоши, а пред отворени очи на Европската Унија. Колку значи вашата подршка на нашите македонци во Голубардо, во Пустец, во Гора? Јас можам да кажам, јас сум може единствено што имам помогнато немногу за Македонската алијанса европска интеграција, затоа што статуто и другите работи сите потекна од крај мене со, наравно, со македонци кои што живеат во денешна Албанија. И ден денеска тие се организирани, имавме и во таму еден наш човек кој што беше неколку години, сега не е повеќе менеджер во парламентот, али имаме контакти со албанци таму за подобрување на македонците во тие соседни делови кои што се менеджер во ова време во Албанија. Така да ги одржуваме тие контакти и со Еди Рама, со председател новио, не го знам новио председател, али Еди, не Еди, председател преходнио, ми е добар пријател и требаше и ме покани некој пати да се видам. Сум поканет и сега да го видам, али ќе немам доволно време да ги направам тие контакти и ќе ги оставиме за воеднина. Вие сте посетен на Република Македонија со оглед дека имате некои бизнис активности, или дојдовте чисто да ја посетите? Па малку и бизнес, и така немам дојдено одолме време, откако стана короната. Многу ретко идам, бев тука минатата година, поради фамилијарни работи, каде што
синог оженив, така да свадата е направи тука, беше во Скопје, беше многу добро, сите бе задоволни. И поради короната не продолжив секое време, секоја година да идам, али сега веќе времето е порелаксирано, порелаксирано, можеме да патуваме и други. Па ќе одржувам поголеми контакти во иднина. Многу е битно, ја обично љубам да спомнам дека сам човек не може да постои, да обстане, особено и држава, не може да обстане сама. Мора да има свои пријатели. Прашувам дали имаме некои пријатели зад нас. Ако се свртиме, ќе речам немам, не гледам. Ако другата страна се свртам, држави немаме. Обично сме луѓе кои сме не конфликтни, ама не сакаме да ја примиме некоја позитивна порака, енергија, за да си ја одбраниме суштествеността. Ќе си земам пак за право, бидејќи имав неколку можности да престојам во Соединетите Американски држави. Мат се подолг период и да видам дека Македонија не може да се пожали дека нема поддршка од Соединетите Американски држави. Напротив, има. Отиваме наши македонци, меѓу кои сте вие, кои добро котирате во политичкиот амбиент во Америка, како што можам, ако ми дозволите, бевте доста близки сте со семејството на Доналд Трамп. Тоа е точно, не само со Доналд Трамп семејството, и со други сенатори и конгресмени. И со другите... семејството на Буш, предпоставам дека да. Со и господинот Светли Јовановски, Јаневски, што е... Да. Вие сте на голема... Поте почина, мога да прости, меѓутоа, имам добри информации кај што господинот Јаневски Светле баде придонес за и околу признавањето на Македонија на 4. ноември 2004 година под уставното име, но и вашиот контрибут беше исто во таа димензија, но со семејството на Трамп, евидентно дека сте доста, доста близки. Тоа е точно и со говернерот што е во моменто Десантес, кој е кандидат за председател, сум личен пријател, али мислам во ова време ме развеше најпопуларен и поново Доналд Трамп, и мислам ќе биде поново и нивот председател на Соединетите Американски држави. Јас се знам лично со на Трамп Симон, така да имам контакти и можам негде да помогнам ако македонските власти сака да сорватува. Јас секојаш упатам порака дека Македонија не е нечија прчија собствена, па да владее, да манипулира како сака. Македонија на македонскиот народ. Политичарите само се сервис, слуги на народ. Значи, секој добродојден и добронамерен македонец и породи по државјанство, кој сака да ја помогне на својата земја, Македонија, мора да биде во функција. И ќе завршам свој коментар. Разликата што денес ке имаме такви импотентни дипломати, коруптивни министри за надворешни работи според јавното мислење, според анкетите, кои доведува Македонија да биде на страмна ситуација. Еве, и таква медиумска информација пристига за неколку дена се одржува конференција на ОПСЕ, каде што имаме скандал. Тоа е да се изнајмуваат 100 возила за 1 000 000 евра. Тоа се околу 1 150 000 долари. И прашуваат народот, дозволите само да ја парафразирам Вели Слободане, праше го првиот твој соговорник, тоа е господин Джонатан Насовски, зошто господинот Бујар Османи не побара на рента Ролс-Ройсот на сватот на Али Ахмети, и целата еркила Ауди од осмица, десетка, значи суперсонични возила, да се ослободи Македонијата од товарување од 1 000 000 евра, еве нека се почесат по 200 000 долари евра, да речам партијата, како благодарност. Видиш, тоа се приватни повеќето работи и партии овдека, се инволвирани бизнеси, кои што тие бизнеси ги употребуваат за нивни лични интереси. Тоа по некои држави во западните не е дозволено, ама овдека сето е поврзано со партиски. Што би следило тоа во Америка? Например, ваков чин на коруптивност, на топтан дипломатија и салама тактика, што велише Никола Димитров.
Прво, нема никој тоа да го направи, не е така едноставно. Не да помисли. Да помисли, се права и таму корупција, не е велам дека нема. Нема некоруптирана држава. Но од вакви размери? Не, од вакви размери не е така можно. Во Америка малце е постегнато и може да се контролира повеќе. Овдека... Има казневост, така? Да, да. А овдека при очи се слепи, при уши се... Ама овдека корупцијарите се во власта, во првите места, каде што можат... не може никој да му нареди или да го укрив. Господин Танасовски, бевте и кандидат за председател на Македонија 94-та година. Пак ќе се послужам со информации. Нема право. Дали сакате да потврдите или не? Не, треба да се биде вестина се. Вашата компанија, да бидам искрен, почитувам гледачи, значи е на референтна компанија која се работува со НАСА. Значи, да бидеш партиципиент и кооперант со НАСА, тоа е респект. Не може секој да биде дел од НАСА програмата. Едно штрафче да производиш за таа компанија, тоа е сепак значи. Дали господинот Бил Клинтон ве замоли да се откажете од кампањата, да не му бидете против кандидат на Кирил Мигоров во тоа време? Не. Скромността не ја представувате? Не, ме разбираш, јас отидов ко македонец со некоја поддршка од надвор и мислев дека во тоа време можам да помогнам и да ставим Македонија на ниво каде што ќе има иднин. Али ја знаев така и бев убеден дека не е можно да победиш во тоа време. Киро Глигоров беше доста популарен, али ја го припремав телефонно за едните избори. Оти не е така лесно се појавуваш и одма да победиш. Да победиш. Тоа бев уверен во тоа и можам да кажам за Киро Глигоров е еден од најдобрите политичари што Македонија го има од останале држава. Киро Глигоров, можам да кажам, имаше и многу добро мислење и единствено ми рече да не се откажуваш. Беше во Нью Йорк, во Колумбија Универзитет, после тоа ме зеде, рече, Джордж, земи ме под рака, одев во ресторанто. И ме рече, немој да се откажуваш, рече, рече се кандидат на Патриков, не знам, ќе видиме. Рече, немој да се откажуваш. Ја мислам, тој виде во мене дека сум искрен човек, дека сум вистински човек, и зато негото мислење беше за мене многу позитивно. Јас не да коментирам, јавността ќе коментира на вашите изјави. Тука нема мейкап, нема шминка. Не. Познавајќи ве долго години, имајќи факту дека редко имат политичар што се стави рака в джеб, бидејќи како змијата има в джеб, ако станува збор за Македонија. Вие несебично дадовте многу, допринесувате за македонската и економија, се тоа што вели. Но да подсетување, господин Глигоров, нема да збориме за починатите, но мора по делата и злоделата политичарите се паметат. Дали ќе бидат на првата страница на историјата или на депонијата на историјата, тоа како кажуват аналитичарите. Несречна изјава за CNN дека немаме ништо со античка Македонија. У старт. Значи тоа е веќе катастрофа. Ако сакаш да се представиш во светот, кој си, што си. Втора ситуација за неговиот избор, според аналитичарите, експертите, тогашниот министер за внатрешни не беше господинот сега што е туристички работник или што е конзул, амбасадор во Нью-Йорк, Крчковски. А, да. Каде што дадо 150.000 државјанства на нашите комши од Качаник и тој дел. Значи, упад во демографскиот состав и карта на македонскиот народ. Со еден вид, раскол. Дали се заборават ваквите? Не се заборава и веќе гледам, поново се вклучува луѓе, личности, кои што се покажала да не се позитивни за Република Македонија и за македонскиот народ. Ја мислам пак се тоа што ни се случува од нашите луѓе, па и народот.
Народ треба да гледа во иднина кого ќе го избира. Не дека го знале Трајко Петко. Некојаш треба и по-длабоко да се појде. Човекот што има предонесено за македонската нација, за македонската држава. И човек кој што вистина си е сака својата држава. Не само за местото. Тоа местото ќе биде 4 милиони. Е минливо и менливо. Ја, менливо. Ама државата, тоа е нешто свето име. И тој човек што ќе земи професијата, тој треба непокорно да работи за идеал и за работите кои што треба Македонија да оди напред. А тоа јас не го гледам. Тука овдека е повеќе или партиски или лични интереси. А тие кариеристи. Кариер. Таква работа, ама разреш, постојало ќе постои, ама треба се намали на минимално, ако сакаме да одиме ко држава. Така, наравно, едно 1000 души може ода многу нагоре, ама тие се они што се пречкат. Нас не треба народот оди. Дозвола да се крени народот, нема добар стандард, по-добро да живее. Тоа е, ме разбеш, една политичка структура која што треба да го достави на народ. Але ова де, во моментот не го гледам. А политичките партии, едни се други, се котка... Си ги имате точно. На штета на народ. Ми го зававте прашањето, доста, што се види како е профилот на еден председател, а како е профилот на еден премиер и дали треба да има пазар, да ме речам. Бизнес интерес, кој ќе биде на незиното височество, убаво е фотеља која ќе седне. Власта е сласт, да бидам искрен, која ќе оттргнете од власта. Тоа е никој ништо, осен ако не ги наполнил добро своите бродови или бисаги. На која ситуација, еве да речеме, господине Танасовски, вие, морам и тоа да кажам, несебична поддршка за Македонската православна црква, во сите пори на незиното етаблирање, представување, никојаш не остановте со скрстени раце, значи максимално ги подавате рацете кон верата и за верата. Еве сега во на шапка, не ни дозволуваат нешто да поставиме што е дел од нашето живење, битисување, православни христијани, први со црква на, во Европа и у светот, не може не лажеме, од четврти век, тоа се факти. Да. Охридска архиепископија, повеќе теми за фаќаме со вас. Не е бро. Е мајка на керките кои се и Српската патриаршија, и Печката патриаршија, и Бугарската патриаршија, па дојдовме ситуација сега да видат нашите сограѓани кои изградија на шапка 23-4 метра џамија, сакрен објект, на диво, без дозвола, така пишуваат медиумите, а во атарот, мислам, во дворот на манастирот Свети Наум е поставен символ крст, што е нормален символ за верата. Дали се, треба да биде спојка дека, или сепарација? А ние не смееме и не треба да мислиме поинако него што сакаме за нас. Ние треба да ги почитуваме сите вери, така, наравно, ама треба да бидеме почитувани. Ако не сме, треба тоа право да се го мараме. И не сме и да не го успори некој, не е битно политичар, председател, па и крал, не е битно тоа. Тоа ни е наше право. И ние, можам да напомнам, сме едни првата нација во развеш кој што го примнала христијанството на во Европа, Лидија. Со Лидија и Свети Павле, кој што изградил 4 цркви, кои што се оригинални, така една Хрвитската црква и некои други, моментно не можам да ги кажам, али, значи, ние во Европа го имаме донесено христијанството. Може што сака да кажува и германци, и французи, таква работа не постои. Сето ова што го кажуваме е вистината. И сите се плаша од вистината. Ама напротив, ние треба таа вистина да ја промовираме и понатаму. Имајќи факт дека сте генерација која наистина можете да се повалите за се оно што го направите. Од друга страна, визави вашата возраст и оменејем македонци, јако кој спаѓам во генерациите, во помлада генерација на пензионерскиот живот, мене ми прва година во пензионерскиот живот,
Но не можам да си помислам како моите пензионери дојдат на работна екзистенција, вчерашни до вчерашни градители, инвеститори на Македонија. Со нивниот труд се градеа мостови, фабрики, институции. Денеска тие да, нека ми простат, не сакам тој лош бодо употреба, да молат, да речам, за еден достоинствен живот. Каква е таа една компаративна анализа визави Америка, не можеме со стандардот, но почитувајќи го достоинството? Америка е друг систем, така не би сакал да разговарам. Но дали се почитува правата на пензионерите? Без сега се почитува така, ама не можам да кажам 100%, овде е по-добро, оно е по-лошо. Така. По моја мисле, ако ме прашаш, нигде не е како што треба, тука сум сигурен. Да, меѓутоа. Али да се трудиме, така, за нашава држава, за Македонија, да направиме обшество за сите. Наравно тоа што кажа дека пензионерите граделе ова држава и друго предонесле, и ние за нив треба се бориме до нивниот живот максимално да живе нормално. Ако тоа не можеме да направиме ние, значи, ко народ, ние не заслужуваме различно многу. Тие се дел од нас, придонесле пред нас, а ние треба да продолжиме да придонесуваме за нив и за другите генерации. Тоа Суски, Македонија по устав и дефиниција е социјална држава. Кој мисли на социјалата денеска? Со оглед дека тие луѓе треба да имат релаксиран живот, тие луѓе треба да бидат обезбедени со основни услови за живење, да речем, со лекови, со храна, со инфраструктурни обврски, да ги платат своите комунали и се тоа. Власта нема сенс, нема дух. Еве имаме инвестиција која се нарекува Фатаморгана. Тоа е парт од Бехтел Еденка, на недефиниран проект. Македонската држава треба да плати 240 милиони евра, ќе повторам, 240 милиони евра казна. Зошто не ги почитуваме правилата на договорот? Договор кој не се покажува на јавноста. Како го дефинирате како пресата на политичка партија, ваков со еден збор криминален чин на однесување? Видиш, по една или друга, и во сите други држави се случува вакви работи, ама ние треба да се грижиме или оние што се на власт да се грижат за такви работи, да не дојди до едни такви процеси каде што наместо да имаме добивка, на крајот ме разбираш, немаме ништо, немаме ни пат, немаме ни пари. Експерти велат чист криминал е ова? Да. Значи нема не ништо криминал. Ако се е направено криминал, тие што направиле криминал, треба да одговара. Дали еднешка за секош треба да речем, ја не сум радикален, да речем шериатското право се е шериатско, се знае кој посегнал по туѓото, се знае што го снајдува. Во Македонија постои еден джентлменски договор меѓу лидерите, меѓу премиерите, меѓу председателот е кукла, во секој случај, според нашите политички живеења. Но дали тој ти мене војвода, како беше тебе Сердар, или обично джентлменски договор простување, доаѓаме до неказнивост, криминалот продолжува и тоа се повторува и штетата е на Македонија и народот. Тоа е точно, ама ќе дојде на ден крај на тоа. Во свето моментот е многу критично. Ако гледаме, никој не знаеше дека ќе се отвора нови војни, нови жарища. Ја сум сето против тоа, што некои од политичарите денеска не му иде умо дека се се решава на маса. Зошто да изгинам, да не спомнам држави, илјадници народ, за некои пречки што политичарите ги прави или некои нивни идеи. Ја мислам може да се седи на маса, сите овие проблеми да се решат. 100% сум сигурен, али на некој му одговара да биде хаос, за да можат да продолжат тие криминални активности, и ништо да не пари. Да прави пари. Сето е пара. Во овој момент што се случува во Украина и во Блискиот исток и други, тоа се огромни пари се троша,
Парите, окей, не ме интересира. Мене ме интересира луѓето, што загина за некој си глупи рабови. Колетерална штета за кола... народот, ама, за сметка на... Како ме радиш така, ти си може наврат, тебе може нема да те фати, ама не шо луѓе ги загубија. Деца, татковци, мајки, то не се еднак не дува. Супер, ама се тоа е направено од некои луѓе за нивни интереси. Не може никој да ми каже дека не се интереси. Болни интереси. Болни интереси, да. Морам да ве прашам за диаспората, видејќи таа е составен главна артерија на македонскиот на Македонија. Без диаспората Македонија е празна. Се празни Македонија, додека е ти, ја и вие разговараме. 650.000 македонци се исели за краток период. Бараме на берза до 10.000 вработени, а нашата пријателска држава, што почитувам, како стратешки партнер, Германија, отвори визи за 300.000. И тоа високо квалификувани кадри. Како е вашиот коментар? Ја мислам, како да се задржат у Македонија? Ја мислам, и германци игра некои си политички работи. Можемо одговарни. Предходно, од кај нас, од овој регион, не сакаат тие луѓе, веќе отвориле границите за Блиски Исток, од друго место да дојда, нашите не смее да... да. Во овој момент гледам дека промената е политиката и од овој регион може додаа македонци на работа во Германија. Не е лошо тоа да додат, али ние треба тука во Македонија да ги гледаме нашите интереси. Треба да ставиме на општество нашите луѓе да бидат со подобри економски стандарди, за да може да живе тука. Животот, ако мислите е во Германија на друго место, е многу подобар, не е подобар. Јас гарантирам. Оптека на балконо е многу добро за живење. Само треба да се поткрени стандардо на секој еден, за да може и животот да се го подобри. Во Германија, ако поиш, не е така едноставно со 2000-3000 евра. Плаќа ме разбеш скоро 1000 евра ме разбеш за една гасенера. И шиве и други работи, неколку фамили негде. Ја мислам, не е му таку живота на тие македонци. Некој се снајдено, некој се има снајдено, така? Ама повеќе тоа не е тоа розева. Може порано, пред 10 на години 20, може да се сложам. Во овој момент мислам не. Да, јас се согласувам со вас, оглед дека тие бегат, господин Атанасовски, од системот. Гледат системот дека не функционира. Дека системот, беше спомнато јас во една емисија, во близина на телевизијата, инженери, двајца, мажи, жена, млади, 44-45 години, горам, и овој пат ќе го спомнам, вели Слободане, јас мораш да аплицирам да заминам надвор, со оглед дека јас сум инженер, зимам околу 2000 евра плата. И жена ми зима. Ако и жена, може се повеќе. Да, и јас имам средства као да сум у Германија. Одам, бидејќи одека ова политичка гарнитура, ме брка, немам услови за функционирање. И не сум задоволен. Тоа е бројка која е завистина за страшува. Но ајде да велиме за оваа друга наша ситуација, диаспората, како да ја анимираме, да си дојде дома. Избркана е. Дали има 5 долара патриотизам? Што... Мислам, патриотизмо опаја, по моје мислење, така? Зашто? Ама тука се има доста патриоти, зашто сите македонци во странство, во почеток, кога направиме Република Македонија, наша држава, сите беа горди и беа спремни да помогнат. Но, ја мислам, не на идоја, на лидерите тука, не да му да пари, али услуги што треба, ако сака да отвори бизнес или други. Јас мислам, тука беше грешката, значи не беше побошта понудена, ако инвестира и други, дека нема да му прави проблеми. Ја мислам, секој еден што дојде со повеќе пари тука, знам едно 5 души кои што изгубија со милиони, затоа што ти е вложија пари, па не можеш местото да го префрлиш, не знам, други глупи работи, кои што државата можеше ти е многу лесно да ги среди. Ја мислам, државата е крива. Рушвет политика?
Кој ќе се мрушват уце, значи корупција, барале, значи мито, мито политика. Да, а ово мито стално барате, наравно, али тоа е друга ствар. Да. Но, како и да е, беше девалвирана, и се уште е девалвирана македонската диаспора, дека патриотизам за 5 долар. Тоа аз верам дека, овече пат не дискутирам, гласот на народот, бидам искрен, не да се гордем, растам од душата, допринесе овие 23 години да ја довлечка диаспората што повеќе на просторите. Да не заборавиме дека на годишни ниво, како дознаки на, странски, на пари од странство, од диаспората околу милиарда и 500 милиони долари. Тоа беше сега и повеќе. Повеќе години. Сега не сум сигурен. Падна? Не, не, мислам не е паднат, али и таја цифра е, а мислам може да биде поголема. Од милиарда и 500 милиони. Ја. Таа цифра е слушав од Петар Гошев. Со Петар Гошев ја седевне и правиме мовет и ја велам колку вложува нашите, нема во тоа време појма колку пари ида овде. Јако му спомнав, Јарков, не знам. Ја мислам, мислам, беше до 500 милиони. Така, тој провери и го кажа околу 600 до 800 милиони кои влегува од на странците на, во Македонија. А после се покаже дека се милиарди и 500. Значи, тоа се голема сума на за пари буџетот, за држава од 2 милиони. Од 2 милиони. Да, а господот Петар Гошев го водам во секој случај на процетување. Зошто Социјалдемократскиот сојуз не го зема, не го ангажира како советник да биде, или не да му се дадеше можност да биде дел од политичкиот амбиент? Човек кој има знаење, има стратегија и би можел да помогне нова политичка гарнитура која е во заминување, во распад, бидејќи видовме дека господ Насовски, во контекст на овие сте бизнесмен со децени, колку е? 40? 50. Да. Ви направивте, реков, голема корпорација која е референтна во Америка. Меѓутоа, вие да ставите народ да биде на питачки стат, простите, почитувани гледачи, да ја знаете кризата во Украина, таа ги издаде Беднаровски, не сакајче, не сакајче, вика знаеше владата на Заев, дека ќе се случи војната во Украина и можеше да се соберат, да се купи струја, ефтин, да се организират газ, храна и сето тоа. Меѓутоа, сакале она во матно да се лови една прохибиција. Како го коментувате ваквиот недомачински и антимакедонски начин на политичко влагање? И вакви случаи стално се случува, кој ќе во пари нешто и други, сите ги гледа нивните интереси. А тоа е злосторство? Да. Да. Истинско злосторство? Да. Ама... Согласите со мене? Постои на секаде во светот. Меѓутоа, нема казна во Македонија. Ама мене не ме интересира за светот, мене ме интересира за Македонија, да ми кажа. Не се никој по-добри овие соседни земји. Во сите имам криминал, но дори негде и повеќе. Меѓутоа, овде ке видено, господине Танасовски, предпоставаме, дече ве неколку дена ќе бидете тука, ви ќе се вратите пак во една прекрасна земја, чечам каде што на истина... Пак ќе дојдам, не... И пак ќе дојдете, со оглед дека Флорида е оазата, убавината на секој пензионер во Америка. Тие работат цел живот, меѓутоа пензионерските денови ги поминуваат на Флорида. А нашите пензионери не би можел да ги споредам каде. Дали можеме на нивната мака да речеме, простете, не се однесува за вас, да, за политичарите, да бидат релаксирани, да бидат комотни, да речат. Имаме разни случаи по-лош однос. Мислам, нема по-лош од Македонија. Не можем да се сложим во тоа дека нема по-лошо, овдека е лошо, има и други уште по-лоши места во светот, али нас не треба да не интересира или да побериме гајле таму. Ние треба да поставиме темелите овдека за сите македонци. И оние што другите националности, тие се мразуваш ко брајча наш. Затоа што овде се родиле, не можеме да некој да ги исчистиме. Тие ги почитуваат словото на законот, уставот и националните мери. Ама мора да ги почитуваат. А не тие што седат, простите, ајде не бидам вулгарен,
со едниот дел од телото на столица, а со срце и душа дали у Тирана, дали у Приштина или на други, или Софија. Тоа ми е зборот. Треба да биде да лојални во оваа држава кај што живе. Колку има во Америка националности? Ја спомнав, 210, од можните 199. Дали на 4. јули ќе се однесувате нешелавно, ќе ставите знаме на Сан Доминго, пардон, на Шпанија, на Порто Рико, или ќе морате да стоите, како што го гледам тоа, американското знаме во секој куќа се виори? Секој треба да ставиш американско знаме, а може да ставиш и своје знаме. Не е тоа проблем. Меѓутоа, дали го почитуваш националниот симбол? Па, наравно, мора да ги почитуваш, живееш во таа земја. Ти дали услови мрзеш да живееш и да работиш, тоа е голема работа. Како е јас, кој македонец, одев само со авијалиште, да речем, така? Да. Ми дозволи, да не дозволи. Јас се отидов таму, беше се отворено во мојот домен да си најдам работа, што сакам, ако не ме се допаѓа работа на други места, значи да се барам среќен. Значи тоа е голем подвиг, значи не те запира ако работиш, ако сакаш да се постигнеш, ќе работиш законите ако ги почитуваш. Така да еве се да не чеп да почнеме се фалам. Јас и брат ми имаме компанијата Microflex, така отворивме ја 75-та година. Ние сме доста витална компанија за и американските компанији и други, затоа што работиме за Илон Маск, за овај другиот Безос. Тие се најголемите милионери во Америка. Во светот. Ја, сега Безос се пресели од Вашингтон Стејтс во Мијами. Така да во Флорида се преселува доста луѓе од Калифорнија поради даноци, поради некои други групи работи што не му се допаѓа. Флорида е доста изградена. Ние кога се преселиме во Флорида беше пред 6 до 7 милиони. Сега сме 22 милиони. 4 пати повеќе. Ја. И се гради таму нагло. Така да Флорида е, можам да кажам, една од најдобрите држави за живот. Имате ли амбиција да се појавите на овие избори председателски? Можна, ако народ сака, ја би прифатил. Така? Ама не е само јас дека сакам. Треба народот малку да се свести за кој државата Македонија би направил нешто за државата. Не е само да името. Така? Човекот што ќе дојди на власт, треба бранеш да работи за македонската држава и да не попушта од нашите национални интереси. И едината. Едината е во наша раце. Како, ако зборуваме за бугарите, секој ден нешто кажува, сме ние бугари. Тие не се знаат од кај си. Ебе, тие не се бугари. Тие се од Русија, од татарц. Така? Така. Во Бугарија, 3 милиони се наши македонци. Нека, не, ќе го отворите. Нека да, кој се толку тие демократи, Бугарите, нека да, нека пиша дека има македонци. И нека да ме разреши избори, да и видиме колку сме. Шо се плаша? Хајде! Тие сите што го кажува против нас, тие се плаша од нас. Оте ние сме многу повеќе, се ќе изгуба. И во Грција, не се, мислиш, ако и броиш грците, не се најбројни. Има преку милион мердуваш власи, други и трети, кои ќе видиш, преш, не се најголема нација грците, само грците. Имаш турци, имаш да. Македонци. Да. Јас ќе посакам пред се добро здравје, беше чест и задоволство, бидејќи 45 минути беше нашата емисија. Разговаравме многу. И толку за овој пат, а другиот пат очекувам, да. Ви посакувам добро здравје и добар пат, кој ќе замените поздрав до семејството. И благодарам. До многу мои пријатели кои се во Дејтона. Поздрав на сите. Да. Почитувани, тоа беше Ѓорѓе Атанасовски, председател на Македонска алијанса.
со тоа што еве даде одговор на многу прашања кои вас сигурен сум дека би му ги поставиле. Бите ми живи и здрави. Се гледаме едниот петок во истото време, а понеделник не заборавите дневната доза на гласање на народ. Пријатно.